му се радуваш на огнот, но не и на пожарот. Му се радуваш на домот, но само кога е безбеден. Полиси за домакинство на осигурување Македонија. Сега со подобрени услови. Тука сме. Македонската репрезентација успеа се носи со европскиот шампион Германија и одгледавме во ваш коментар на овој натпревар. Радувај се Македонија, пред се, затоа што никогаш ние не сме биле први во група, никогаш нема да пренесеме толку бодови. Тоа значи дека ќе одиме во полуфинале и ако даде Господ и да сите живи и здрави ќе одиме и финале. Каде е лимитот на оваа репрезентација? До кај може да одиме? За волја на вистината оваа репрезентација нема лимит. Ова е спој на младост и искуство. Син ми секогаш ќе го остава срцето на терен затоа што е македонец. Нема големи и мали, има македонци само. Јоновски! Јоновски! Аце Јоновски! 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 Аце Јоновски! Добро вечер на сите! Значи, влегувам овде, како што кажа Стоилов, викам, сон ли е, јави ли е? Не сме свесни уште што направивме. Ако по утрото денот се познава, цимерот, мојот цимер, денес станавме рано и сутрина, вика, брат, знај шо? Викам шо? Добиваме денес, бе, добиваме. Да, ама јас знаем. Добро е, Столе, добро е, добро е. Фала ви на сите уште еднашка, шо покажавте и докажавте дека имаме верни навивачи. Се гледаме во наредна фаза и како што кажа Столе, сите да се видиме таму пак, заедно. Уште еднашка, 3-4. Кире Лазаров! Кире Лазаров! Кире сите, добро вечер на сите. Не сум знаел дека Ацо Јоновски роден политичар бил. Прв говор, роден за политика, човек. А втора работа, шраубата на Столе, стварно беше добра. Најсериозно. И кима уште такви, уште такви кима. Ништо, сакам од срце да ви се заблагодарам на сите, што одвоивте време, што одвоивте средства, што ги оставите вашите фамилии, вашите работи и што дојдовте тука да не подржите. Ова не е клише, ни значите многу. Значи немаше ова да се случи во ова прва фаза, доколку не бевте вие и вашата подршка огромна во сите овие тешки моменти што ги имавме, на овие три надпревари. Ви се заблагодарувам стварно од срце. Треба да знаете дека и нам не ми е лесно. И вие тоа што ја бодрите оваа репрезентација подолго време, го знаете тоа. На добар пат сме, стоиме цврсто на земја. Имаме 2-3 дена за одмор, добро ќе се одмориме. Се надевам дека за 3-4 дена сите овие кои сте тука ќе се видиме истите во Вараждин и ќе се гледаме за вакви убави работи. Благодарам многу, бидете живи и здрави, забавувајте се, заслужите. Да живее Македонија, вечна да е Македонија, да се гледаме на ова граница. Полуфинале! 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 Македонија! Поздрав до сите и се гледаме во Варна.
Момци, уште еднаш ви благодариме што ни го наполнивте срцето. А веруваме уште ќе се радуваме. Ајде едно селфи. Ајде. Идеме на оваа македонска песна, полуфинале. Веснувате сите? Не, озбилно, не минув никаков лош коментар. Секој е чест за сите и мора нешто да кажам. Сите од репрезентација, како мало деде да сум, така ме примија. Ја седам тажен ус облекувална, тоа да ме ксите, ајде, ајде, добре, добре. И ми дајга Жарко Пешевски и ми вика, аве брат, таа шраубата каква беше. Да ме плаче детето на лишавце. Срце убаво. Сивате ли ово? Солен стоило! Не, озмело. Фала на сите. Се надевам дека ќе продолжиме со оваа игра, со оваа порбеност. Играме супер, се надам дека така ќе продолжиме во Варашден. И сакам сите у Варашден да дојдете! Само една има вистина, има една Македонија, делете а парше. Жолто се вели, па ти не грао, да бега грибата пали. Често никој не са сега, кој се посуми, да имаме за нови победи. Saka
zapad, neka ne čuja koliko sve. Crvena žlota, to je boja, za koje život davala je. Neka zrame, neka zrame. Македонија обезбеди пласман во втора фаза, тоа беше познато претходно, а сега успеавме да се носиме и со европскиот шампион Германија. Твој коментар за овој натпревар? Столена погодеше, ќе беше уште по-добро, но сепак Шпанија и Данска паѓаат од нас, ова фаланга тука, секој ќе го даде својот максимум и сигурно идеме у полуфинале. Следни се Шпанија, Чешка и Данска, што да чекуваме таму? Сите три победи. Навивачите се ги има во голем број тука, дали мислиш дека тие беа клучни во походот кон еве бот тега свој место Германија и во победи понатаму ќе не водат? Па не може да се каже што е клучно тука, и тренерот, и играчите, и публиката, но се на се се спои и све е добро, и Македонија иде у следна фаза и сигурно иде у полуфинале. Како е глас, Македонија сака помена, милион срца, една молитва. Македонија успеа да се носи со европскиот шампион Германија и му крадовме бот. Ваш коментар за овој натпревар? Види, нашите херои направија фантастичен резултат и тоа го заслужија. Во овие три утакмици го дадоа и последниот тато во своите сили. И со овој резултат, со овие пет бода, и со тоа прво место во групото, ја изредува целата македонска јавност. И сега во Варажин, одиме пак чекор по чекор, и мислам дека во Македонија ќе го донесе златниот медал. Вие сте еден од најголемите поддржувачи на нашата репрезентација, секогаш сте заедно со неа. Дали сметате дека навивачите може да не поведат и до најголем резултат за македонскиот репрезентација? Да. Овие тука навивачи сега во Загреб, но и во Македонија, и сите македонци во диаспората, сите сме едно и во секој момент ја поддржуваат македонската ракометна репрезентација, бидејќи тоа е вистината. Значи, ракометна е спорт број еден во Македонија, а македонската машка ракометна репрезентација е гордост на сите македонци. И за тој успех, до сега што го има постигнуто македонската ракометна репрезентација, многу голема заслуга има и македонската фаланга. Така е, фала ви.